Сакаш да дознаеш како да започнеш блог? Воопшто не е комплицирано, како што многу ми намислат. Подготвен си? Да почнеме. Што е блог? Блогот е комбинација од текст, слики, видеоснимки, линкови од релевантни веб страници, онлайн медиуми. Читателите на блогот може да достават коментари да комуницираат со авторот. Всушност, диалогот и интеракцијата се најважни за еден блог. Платформа која најчесто се користи за блогирањето во светот е WordPress. 6,7 милиони луѓе блогираат на страниците за блогирање, а 12 милиони луѓе преку социјалните мрежи. Кој е блогер? Оној што објавува текстови на различни теми. Политика, финанси, уметност, технологија, здрав живот. Дори 65% од блогерите во светот го прават тоа од хоби. Зошто да имаш блог? Зошто ти го сакаш тоа? Не го гледај блогирањето како на задача која мора да се сработи. Твојот блог е мешавина од лични мисли, идеи и искуство. Треба да пишуваш на теми кои што ти интересираат и да комуницираш со поголема група на луѓе преку интернет. Кога сме веќе кај давање совети? Еве неколку предлози. Како се пишува за блог? Понуди го твоето гледиште или став, поддржано со дополнителни информации како доказ. Наведи ги твоите извори за читателите да добијат повеќе информации. Пишува едноставно. Блоговите треба да се лесни за читање. Започни со раскажување на приказна. Тоа го зголемува бројот на читатели за 300%. Блоговите кои потикнуваат емоции, восхит или смеа, немногу се споделуваат. Повеќето луѓе не читаат повеќе од 28% од зборовите на една веб страница. Затоа, користи наслови, поднаслови, задебелени и накосени букви, подредување под број и подточки. Тагирај за интернет преварувачите да можат полесно да ја најдат твојата содржина и да го зголемиш бројот на посетители. Стави барем една слика или визуелна информација. Дури 40 пати е поверојатно дека содржината ќе се сподели на социјалните медиуми ако има некаква визуелна информација. Биди активен во твојата заедница и комуницирај со својата публика. Секој од нас објавува на Facebook, твита, пишува, блогови, коментира, клика ми се допаѓа, склучува виртуелни пријателства. Вистинската вредност на блоговите е што го ангажира читателот кој може да коментира и дискутира со останатите читатели. 94% од луѓето споделуваат содржина од блоговите затоа што мислат дека таа би била корисна за другите луѓе. Затоа, изгради цврсти врски со читателите, одговарај на коментари и прашања, разговарај со корисниците на социјалните мрежи, посетувај ги блоговите на твоите читатели, коментирај на други блогови, така и нивните читатели ќе дознаат за тебе и ќе го подобриш твојот авторитет во твојата област. Соработувај со други блогери, кога ќе испоиш силите со истомисленици, можеш да постигнеш многу повеќе од кога си работел сам. Пишувај за други блогови. Најди блогови што се влијателни во заедницата. Прашај ги уредниците дали би прифатиле твој блог. Дозволи им на другите луѓе да објавуваат на твојот блог. Клучно е да се осигураш дека тие ќе напишат солиден текст. Запомни, популярност не е исто со влијание. Популярност само значи дека им се допаѓаш на луѓето. Влијание е кога луѓето те слушаат. Многу ми не сакаат повеќе кликови за допаѓање или следачи, но поважно е влијанието, што го потикнува луѓето да превземат дејствие. Дали сега знаеш повеќе за блогирање? Ако да, тогаш слободно започни со твојот блог.